Da vidim je tamo, da li ima voda. Ajde te vam ovi, narode. Ajde narode makedonski. Ajde narode makedonski, kineski od zid da go vidite kaj se najduva počanište. Da. Da. Ćeo prikažemo suza. Sukio nema dojde novamo da vidi kineski od zid. O zimovnikom, zimovnikom, mesto to se vika zimovnikom. Ete, mesto to se vikalo zimovnik. Da. Inаку се најдуваме во близината на реката Црна, да. Кај Камек Чалан. Езерото. Позади нас има езеро со добри риби, природни. Да. Слабо кој не можеме да фатиме ни една. Само тука може да дојде Пајо. Пајо стручното лице. Тоа опремата, тоа е. Тоа рио. Тоа е опремен. Оти е дума медина. Кај да појди да се помиламе. Ќе плати Пајо риби овеки. Ќе дојди и ќе опршиме. Режисеров мисли дека ова и клип ќе предизвика големо внимание на YouTube. Да, да, да. Надеваме дека така ќе биде. Се надеваме дека ова. Да. Еве, сега наблизуваме. А кажи кој е снимател? Снимател, режисер и сценарист Маријан Димовски. Да. Се наблизуваме кај кинескиот зид. Ајде малце да се снима кинескиот зид како изгледа. Може, лево, десно. Не само во Кина кинески зид, да видат дека има и во Македонија кинески зид. Кинескиот зид. Имаме проблеми од сонцето, да, од сијај, ништо, ништо. Позади тебе малце, ете таму ќе ќе фати тоа. Малце, еве се и овде имаме едно рекиче со водичка малце. Да, ете сега ќе фати тоа. Еве еден дел. Имали проблеми за да ја помине. Еве еден дел од кинескиот зид. Еве водата рекава е прилично голема. Им... Ајди ме некако, ја постокнем ако треба на два пати. Рекава е големка. Чека да видиме да скокаме. Реката е чисто природна. Еднаш. Без никакви хемикали. Одличен скок. Да. Инако овај господинов е поранешен, бивши атлетичар. Да. Ама за жал, кариерата пред време ја завршил поради недостиг на финансии. Да, да. Почне. Јавната е почне. Временскиот период е 1. мај, да. 2. мај односно. Еве се познава по самата природа. 2010 година. Тоа е влечено. 2. мај денес е. Детелина овдека. Еве нешто. Трага овде направило. Има неки влечено овде. Да бегам. А? Еве да видиме. Еве портата од кинескиот зид. Портата на кинескиот зид има и друг дел од кинескиот зид, еве го. Пати го овој дел од кинескиот зид, еве го се познава. Ете до него има штала. Во време да се чувале овци, кози, свиња, магариња, телиња. Ајде Марија снимај вамо. И други домашни животни. Домашни, диви и питоми животни. Еве 20 стаци од оздола и да, сега ќе ги прашаме да видиме ништо од мисла. Што знае и не знаат за кинески одет? Дали нешто знаат, разбира или воопшто ништо не разбира? Или само му ја матат водата на коњите? Или само му ја матат водата. Откладенесо на... Вам му беше, што тако се и клале тоа раците на... Кладенесо од Винджаво, ите се, од Винджаво. Еве овој господинов сега ќе го замолиме да ни се представи. Представете се господине, како се викате? Ивен, артистки Сабуни. Добро. А, вие господине, од кај сте родум? Од Прилеп. Од Прилеп. Добро. Што мислите за ова прекрасно село Чаниште? Много убаво е. Природа убава. Добро, кинескиот зид ви се бендисува? Добро, ова господиќава зад вас, шо иди која е?